Dobar dan, dragi učenici. Dobredojdovte во нашата е-училница на предметот Обштество, наменет за учениците од трето одделение. Јас сум Наташа Стојановска, одделенски наставник во основното училиште Ацо Шопов од Скопје. На денешниот час ќе работиме наставна единица Моето потесно семејство. Цели на часот се. Ученикот да формира поим за потесно семејство и како се формира семејството. Да воочува роднински односи помеѓу членовите на семејството. Да знае дека семејството се проширува со раѓање на деца во семејството. При градење слика за себе како член на семејството, знае што е семејство и како луѓето живеат во различни семејства и имаат различни улоги и задачи кои ги имаат во своите семејства. Да го знае значењето на семејството, да развива чувство на припадност во семејството. Драги ученици, што е семејство? На што ве асоцира зборот семејство? Ајде да размислиме. Родители, топлина, деца, љубов, блискост, дом, грижа, почит, внимание, брак. Ајде да видиме како се формира семејството. Мажот и жената одлучуваат да стапат во брак. Бракот е заедница меѓу мажот и жената. Бракот се склучува во матична служба. Стапувањето во брак се вика венчавка. Како плод на љубовта помеѓу мажот и жената е раѓањето на бебето. Мајката и таткото се родители на децата. Родителите и децата го сочинуваат потесното семејство. Семејниот живот се одвива во состав на едно семејство. Семејството како заедница помеѓу родители и деца има силни емотивни врски помеѓу членовите. Семејствата се разликуваат по бројот на членовите и нивниот состав. Па така, постојат семејства со двајца родители со едно, две или повеќе деца. Семејство со еден родител или еднородителски семејства. Деца и други роднини и дом семејства кои се грижат за децата без родители. Драги ученици, иако има и семејства со еден родител и деца, или пак дом семејства, сепак постои љубов помеѓу родителот, старателот и децата. Има блискост, има топлина и никогаш не се осамени. За добро функционирање на едно семејство потребно е да постои љубов, почит и разбирање, бидејќи семејството е она што те прави среќен. Драги ученици, вашата домашна активност, нацртај ги членовите на твоето потесно семејство. Ви благодарам на вниманието.